Почитувани новинари, почитувани граѓани, хаосот и економската катастрофа што му се случуваат на град Скопје се директна последица од неодговорноста и неспособноста на Даниела Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ го има претседателот на Советот, мнозинството во Советот и мнозинството во управните и надзорните одбори на јавните претпријатија на град Скопје. Се потрошија над 100 милиони евра народни пари и денес Скопје е со блокирана сметка и е пред банкрот. А ВМРО-ДПМНЕ мува не ги лази поради таквата состојба. И ова не е најстрашното нешто што може да му се случи на Скопје. Ако дојде до банкрот, тоа ќе значи целосен распад на системот на градот. Банкрот ќе доведе до нефункционални институции, уште полоши услуги за граѓаните и штрајкови и протести на градската администрација. Советот на град Скопје мора да одржи вонредна седница на која ќе се расправа за актуелната финансиска состојба на градот. Сите предуслови за одржување на таква седница се исполнети и претседателот на Советот Трајко Славевски од ВМРО-ДПМНЕ мора да ја закаже седницата. Хаосот во градот кулминира, а жителите на Скопје со право се лути и разочарани. ВМРО-ДПМНЕ повторно му приредува нова катастрофа на главниот град. Благодарам.